Дојдовме до работна пропаста кога започнавме да преговараме за името на Република Македонија. Никој немаше право да го стави бето на маса и тоа да биде услов за влезови во привремени сојузи, а со името не само што не смее да се тргува, туку истото не смее да биде ниту предмет на референдум, вели првиот човек на Агенцијата за иселиништво Васил Наумов, правник и познавач на политичките состојби во земјава, според кого народот е свесен и нема да допушти македонската држава да исчезне од лицето на земјата. Граѓаните кои што излегуваат во одбрана на Македонија, на македонскиот јазик, на македонското знаме, на македонското име, дека ќе постигнат својата цел, бидејќи причината е многу едноставна. Граѓаните на Македонија немаат избор. Или ќе ја биде Македонија, ќе има македонци, Македонија, македонски јазик, или нема да не биде. Значи, ние сме доведени до ивицата, до една пропаст. Враќање назад нема, или ќе успееме, или ќе не снема комплетно како народ, како држава. Ние имаме таа привилегија како еден од ретките народи, 200 народи имаат свои држави, да имаме своја држава. Македонија воскресна после илјадници години, успеавме да направиме своја самостојна држава, за почеток во 44-та, дефинитивно во 91-та. И сега не смееме да допуштиме и мислам дека народот е свесен дека нема да допушти македонската држава која толку долго ја чекавме да воскресне да исчезне од лицето на земјата. Наумов потенцира дека мора да се запре платформата и обидот за нејзино спроведување од што ништо добро нема да се изроди. Ова може само да ги влошува односите овде во Република Македонија и мегуетничките односи, иако ние гледаме дека граѓаните се свесни дека нема некакви пароли кои што би навредувале, повредувале, освен некакви инцидентни пораки, но организаторите се оградија од ваквите пораки. Значи, граѓаните се свесни и настојуваат да се држат воздржано. Се држат воздржано и албанските граѓани. За разлика од нив, политичарите албанци, македонските албанци политичари не се држат баш толку воздржано и со некои нивни изјави на почетокот на откако беше декларирана ова тиранска платформа, со некои нивни изјави мислам дека уште толку ги подгреа оваквите тензии, поготово кај македонските граѓани стравот дека може да се случи нешто што никој не го посакува. Воведувањето на уште еден службен јазик, албанскиот, неминовно ќе води кон поделба и федерализација на Македонија, истакнува Наумов.